песната и играта се втора слика за времињата. Како црвен конец се сплетуваат тие во напластените векови, во традицијата на македонскиот човек, во сите негови желби и копнежи, радости и таги. Во сите времиња и невремиња на историјата, тој со песна и игра ја потврдуваше својата самобитност, својот непокор. Од тие неисцрпни избори на фолклорното богатство што со векови го создавал нашиот народ, пред 30 години израсна ансамблот за народни песни и игри «Танец». Само 4 лета по ослободувањето, во февруари 1949 година, е формиран ансамблот за народни игри и песни на Македонија «Танец Скопје» со цел и задача да собира, негува и презентира се што е излезено од пазувите на народот, да ја презентира и сценски искажува народната уметност, играта, песната, музиката, носијата. Овие 30 години што се пред нас, а на кои ние овие денови ќе им дадеме големо признание поради учеството на околу 220 членови кои во 30 годишниот растеж развој на ансамблот го разнеле сето она што е создадено на ова наше поднебие, ќе кажеме дека достатно сме умееле да ја информираме нашата културна и не само нашата културна јавност. Се роди мислата дека треба да постои и обстои нешто како дружина, како друштво, што ќе го избере најубавото, што ќе го одгледува и надраснува, што ќе го извлече од обична импровизација и ќе го крене до уметничка креација народното фолклорно богатство. Ќе го издигне високо тоа срце народно игралито, то сече и суд и вкус. Народот рекол, нема што не може да биде. Thank you.
Својот прв концерт Танец го даде на 24. јуни 1950. година во преполнетата сала на тогашниот Македонски народен театар. Истата година Танец го реализира и своето прво гостување во странство. Од англискиот град Ланголен се врати со освоеното прво место. Прво гостување на ансамблот Танец, а и воедно прво гостување на Танец во странство, беше гостувањето во Англија на фестивалот во Ланголен. Таму Танец достојно се представи пред 40, иако на него чествува повеќе од 40 европски земји, каде што Танец го освои првото место. Доделувајќи ја првата награда, професорот на фестивалот напомена дека Танец бил супериорен над сите и затоа тој ги добива сите можни 100 поени. До тога и после тоа се уште никој не ги добил. Иако ние бевме поканети во Англија само на фестивалот, добивме покана да учествуваме уште месец дена по разни градови на Англија. Од тога, па до ден денешен, ансамблот Танец реди бројни успеси по целиот свет и освојува многу награди. Во овој изминат 30-годишен период, ансамблот Танец се презентирал 2500 пати на сцените во земјата и во странство, одржувајќи концерти пред повеќе од 5 милиони гледачи, не сметајќи ги тука гледачите на телевизиските студија, поправо гледачите од телевизиските центри во светот и во нашата земја.
Да кажем и тоа дека нашите членови, играоци, пејачи, музичари, со невиден ентузијазам го разнесувале се тоа што реков и во почетокот родено на ова поднебие, сметајќи се себе си како составен дел на овој народ, кој до пред 35 години беше непризнаван и угнетуван, а кој имаше големо своје културно-историско богатство. Тоа културно-историско богатство, што е создавано со векови, ние денеска на најквалитетен професионален начин сме го прикажувале и го прикажуваме на сите сцени. И покрај тоа што сметам дека бројките се здодевни, кога одбележуваме една ваква годишнина, не е на одмет да кажеме дека во своите 57 излегувања од нашата земја, танец одржал 674 концерти. Највише се разбира во Германија со 6 излегувања 170 концерти, во Соединетите Американски држави 66, во Франција 82, во Англија 53 и така натаму, и така натаму. Овој број навистина говори за еден одреден квалитет, што ние како куќа сме успееле во овој 30 годишен период да го собереме, да го негуваме и сценски да го презентираме. Кадарот кај нас е со бенефициран стаж, имаме посебен третман кон најмладите. Пред нешто повеќе од 14 години формирахме и детско-младинско студио, каде што собираме и обучуваме деца од 7 до 17 годишна возраст, со цел не само да бидат утрешни професионални играорци, туку она што се вели понародно, од колено на колено да го пренесуваме најизводното и кај нашите најмлади. За них можеме да кажеме се најпозитивно, затоа што и тие во текот на годината 30 пати се присутни на сцените пред своите другарчиња и пред своите родители. Да споменеме и тоа дека и ова детско-младинско студио на неколку пати ја представуваше нашата земја на кавалкадата на Капе на Франција, потем во Атина, во Бугарија, и така натаму.
За својата дејност и за постигнатите резултати во афирмацијата на народната уметност на југословенските народи и народности, председателот Тито го одликува Танец со орденот Братство и Единство со Златен Венец. Танец е носител и на највисоките републички признанија и награди, 11. октомври и Климент Охридски, потоа спомен плакетата на град Скопје, плакетата на Југословенската народна армија. И би требало многу простор и време за сите тие награди и признанија.
Što poveće može da se kaže za živata, podvižna slikana makedonskata narodna pesna i igra, jednostavno imenovana tanec. Ambasadorot na narodniot genij vo svetot. Не сум бил во Македонија, но сум го гледал танец. Танец, во кого творечкиот гений на македонскиот народ го нашел својот вистински одраз.